Щом е Заев тука, да знаете и поддръжката от Струмица, Струмишкиот регион, Југоисточна Македонија, се организира во моментот и утре рано наутро е овде пред ова собрание символ на македонската демократија. Денеска со нашето собирање овде почнува да се гради совеста на Република Македонија. Ова веќе не е само блокирање на финансиското пропаѓање на државата. До денеска може би и беше акција која што требаше да донесе до момент да престане злоупотребата на финансиските средства во време на сиромаштија. Да застане непродуктивното трошење во Република Македонија. Денеска дефинитивно се прекршија работите. Прво морам да ви кажам, и јас сум власт во Струмица, и јас водам општина, и јас носам буџет. Секоја година, од 5 до 10 општини носат буџет во март, во април, и плати има, и капитални инвестиции има во јануари, февруари, март, има и дотации до невладини организации, до спортски клубови. Секоја година Америка носи буџет во април, во мај. Ај да го прашаме Груевски, нешто како ќе функционира без донесен буџет. Нека оди во Охрид да виде како се води општина успешно со 8 години блокиран буџет. Од нивно време, па функционира општината. Ништо не е застанато и една од поразвиените општини во Македонија. Почитувани пријатели, денеска мораме сите да знаеме дека сме ние должни да го охрабриме овој наш народ. Нема да биде доволен одговорот пред нашите деца и пред нашите внуци дека тоа време Груевски управувал со Македонија. Ке не прашат сите каде бевте вие, што правевте, што презедовте кога си ја губевме државата, кога некој финансиски ја пустосеше и кога на крај на крајот се обиде директно да ја уништи во столбовите на кои што е заснована демократијата. Затоа денеска не протестираме повеќе заради тоа што некој сака да продолжи да троши бескрупулозно пари кога цел народ ни е сиромашен. Јас велам вака, ако е плач и лелек за социјалдемократи и членови на Сојузот за Едината, тешко е и за ДПМНЕ-овци во оваа земја. Затоа што парите одат секаде, само не таму кај што треба да одат, кон својот народ, да му се помогне кога му е најтешко, кога е најголема криза. Тие секоја година нови споменици, нови реклами, нови непродуктивни трошења. Но денеска ова што и го сторија на македонската демократија, узурпацијата на деловникот на собранието, символот на демократските вредности, кршењето бескрупулозно на законот и уставот на Република Македонија, пуштија силен сигнал дека нема за нив застанување. Ода до крај, па без разлика дали тоа ќе уништи честа и достоинството на ова наша нација и на ова кревка млада земја на која што сите и се радуваме. Затоа денеска сме овде. Да кажеме стоп на кршењето на дигнитетот, на достоинството, на демократијата во оваа наша земја. Сите да покажеме дека нема да дозволиме да не клекнат на колена, да не го уништат темелната вредност на Уставот. Тоа е демократијата и правото да се одлучува согласно Устав, закон и деловник во овој парламент. Сакам да знаете дека нема кој друг да го охрабри овој наш народ, ако не ние, опозицијата. Затоа морам да го кажам и овде тоа што го кажав пред Струмичани. Джабе ни е развиена општина. Джабе ни е убава инфраструктура. Сиромашен е народот и во Струмица,
како што е сиромашен народот во цела Македонија. Ова зло мора да престане. Мора да му дојде крајот. Затоа ако треба еден ден, два дена, пет дена, две недели, 10 недели, колку треба ќе бидеме овде, се додека не се избориме за едината на нашата земја.